Изгубихме. Нищо не гледа майката. Нищо. Use machine! No!
coming. Aveai risto cialbagi. Fatto fnadu icce ticini. Rassi pantie. Samo za mene, a? Ave jaz da ti kažem ko na prijatel, a ti... Моите пријатели се на друго место. Тие злато што ти даваат. Христо. Ај слези долу. Thank you.
Slušna za Risto Kodošov. Majstore, za pari da mi pričekaš. I da sakam vrstno do kasnom, nemam. Работи ми за турците да јадам. Сакаш, сакаш? Стамбул ќе го плаќа. Шар, бабо, ни дишар. Доме, бара. О, добро вечер. Бурун, ефенди, бурун. Айде на пойно руки, ичи, айде. Гел бурда, бе, джаур. Бурун. Донеси кафе. Ами сега, Бойко. Дум чорба джелеоните. И овој злато да не земам. Куча в Стамбул. И злато. Ну,
Затворено. Не работам повече. Кой си? Абре, ти се разбираш от збор? Ти не слушаш? Не работам повече. Той ќе си оди. Арно, ама... ти ќе останеш. Јас ќе одам. За Стамбул ли? Ако треба и... потамо. Стамбул е далеко. За тебе. Го најде главниот. Утре одиме за Солун. Со свои очи сакам да го видам.
Kaj gine da treba? Ko menge, ve. Pa za tije pare, toliko. Deset godini mi je sotre familijat, zadim grst zlatnici. Thank you.
Leonid. Thank you.